Поедна преспиена ноќ во Идризово, Драган Даравелски експресно ангажирал адвокат и веќе денеска побарал повторување на судскиот процес против него. Од Скопскиот кривичен суд информира дека забарањето ќе одлучува кривичен совет, но прво треба да се комплетираат документите. Советот во однос на барањето согласно законските надлежности најпрвин ќе се обрати за податоци до установата каде истиот е на издржување на казната затвор, а потоа предметот ќе го прати на мислење до основното јавно обвинителство. По комплетирање на списите советот закажува седница и по донесената одлука, странките и јавноста ќе бидат благовремено известени. Канал 5 го контактираше адвокатот на Даравелски Душан Шарановик, кој го поднал барањето за повторување на судската постапка, но тој не сакаше да коментира. Ако судењето се врати на почеток, може да застари кривичното дело на Даравелски за злоупотреба на функцијата директор во Царина меѓу 1999-та и 2002-та година. Според универзитетскиот професор Гордан Калајджиев, ако судот одлучи да ја повтори судската постапка, тоа практично ќе значи одлука за негово амнестирање. Кој би му го дозволил, тоа би било злоупотреба, односно прекршување на законот. Теоретски, во некаков договор, бла-бла, може да се изведе, меѓутоа не би било законито сигурно. А бидејќи практично судот надворот законот и тоа што е предвидено како идеја на законот, би дал практично еден вид помилување или амнестија. Она што е известно е дека додека ја чека одлуката на Скопскиот кривичен суд, Даравелски ќе остане во затвор. Од Кумановскиот суд, кој го упателе на издржување на казната, пресметале дека апсолутна застараност на издржувањето на казната би имало во 2028 година.